Даночните обврзници месечни, ДДВ обврзници кои се регистрирани како месечни, имаат обврска од 1 јануари наредната година своите ДДВ пријави и даночни биланси ги поднесуваат само во електронна форма, за која што Управата за јавни приходи има изготвено уште од поодамна, значи, функционира е-такс систем. На ниво на државата, бројката од 4595 обврзници, ДДВ регистрирани месечни, треба да почнат да ја користат овој начин, да го користат овој начин на поднесување на ДДВ пријави. Меѓутоа, согласно нашите согледувања, само некаде околу 178 обврзници до ден, значи со денешниот ден, ја имаат завршена целата постапка за регистрација, па ја користиме приликата да ги потсетиме обврзниците да во преостанатиот временски период до 1 јануари ги завршат постапките кои се потребни за користење на е-такс системот. Нова регистрација и престапка за мигрирање од стариот систем за е-такс даноци во новиот систем за е-такс даноци. За оваа прилика Управата за јавни приходи организира и обуки кои за регионалната дирекција беше предвидена на 21-ви овој, тоест во среда утре. Меѓутоа, заради прогласување на Ден на дрвото, истата обука е презакажана за 23-ти, петок, во 12 часот, во просториите на регионалниот даночен инспекторат, каде што ќе можат од поблиску да сите тие заинтересирани да се информираат за начинот на регистрација и мигрирање и за користење на е-такс системот. Ги повикувам, значи, сите кои се ДДВ обврзници да дојдат на оваа обука и конкретно со на конкретни примери да се информираат од поблиску како треба да ја завршат оваа обврска. Иначе, за сите оние кои нема да ја извршат оваа регистрација до крај на оваа година, постои, значи, ризикот да не можат да поднесуваат даночни биланси и ДДВ пријави во наредната година. Значи, Управата за јавни приходи на сите месечно регистрирани ДДВ обврзници им има испратено писмено известување за денот на одржување на обуката, меѓутоа, значи, ја користам приликата и на по пат на оваа изјава да ги поканам сите месечно, значи, ДДВ регистрирани да дојдат на обуката која ќе се одржи на 23-ти во 12 часот.